U ovim momenti smo i po sudovi, ja zvek i tuži je fantikorupcijska. Близки спреги на луѓе кои беа прво тука, па ги отстранивме од спортот со луѓе кои беа поврзани со ДЗР. Јас побарав, пред се имам и докази, дека побарав кога дојдов како директор да се направи Државна завод за ревизија, да направи ревизија, и кажа да као нема место, не си предвиден за 2-3 години следни. Како најдоа за другата година одма да направат ревизија, чека да направам јас една година работење, за одма првата година мене да ми направат ревизија. И само не една година, а по закон, Државната завод за ревизија треба да прави, во законот стои, три пати, еднаш на 3 години. Кај нас не беше дојдено 2015-та, и требаше 2018-2019 да дојде редовно, не дојде, не дошла, не бев јас тука, и се останато поврзано за бившата подпредседателка на Државна завод за ревизија, сега е председателка на антикорупцијска, со бивши вработен тука кој ги тероризираше федерациите уназад 30 години и почна некој си случај за мене кој што не знаа точно што како, па се земале пари во Керамстор, фирмите некои им земале, што има агенцијата тука, и како може само сегашниот директор да излегува јавно по телевизија да кажува дека е сегашниот директор, а претходниот ништо не е различни од претходниот директор, а и председателите на комисија. Ние комисијата не ја правиме, владата ја прави комисијата, која е формирана од инадворешни членови.